Снимањето филмови, за разлика од некои други уметнички форми, како сликарството и книжевноста, е колаборативен процес. Во него учествуваат продуценти, кинематографери, сценографи, монтажери, композитори, сценаристи, актери. Сите тие придонесуваат во создавањето на едно аудиовизуелно дело. Улогата на режисерот во овој колектив најчесто се мистифицира и начелно има повеќе курсеви за алатките и методите во другите сектори, камера, монтажа, глума, отколку за режијата. Многумина ја користат аналогијата на режисерот како диригент на оркестар или тренер на спортски тим. Ваквите аналогии се на едно ниво точни. Сепак, за да го направи тоа, режисерот мора во исто време да биде и политичар, и техничар, и раскажувач, и уметник. Една од главните цели на овој курс е да се добие разбирање за сите сегменти, односно фази низ кои поминува развивањето на едно филмско дело. Која е улогата на режисерот и кои се неговите методи во продукцијата на едно аудиовизуелно дело, од идеја до завршен проект. Филмот е уметност на новото време. Филмскиот јазик е сеприсутен и станува глобален аудиовизуелен јазик. Новите технологии ја демократизираат филмската продукција и создавањето филмови станува се подостапно. Филмови може да се снимаат и со мобилен телефон. Може слободно да кажеме дека познавањето на филмскиот јазик е дел од писменоста во ова дигитално време. Овој курс е наменет за почетници кои сакаат да се занимаваат со филмска режија. Во овие 7 часа ќе добијат базична надоградба на филмската писменост, ќе се запознаат со изразните можности на филмскиот јазик, неговата граматика и синтакса, но и ќе ја дознаат и разберат улогата на режисерот во колективното создавање на едно филмско дело.